Дами и господа, македонскиот Рамбо Амадеус, Деан Лилич! Добро, не е лошо, може и по-добро и по-лошо. Добро вечер на сите, повторно сме во М2 шоу, петок, одиме се уште неколку полуфиналисти, значи М2 шоу, плей потрага по нова звезда, во организација на М2, во соработка со Мобимак и со Кока-Кола. Знаете што правиме, имаме жив бенд, кој е толку раштина што ни јас не можам да ги слушам веќе, имаме прекрасно жири, кој е многу лошо и многу се љути, имаме исто така уште една жири и публика која врска нема што прави овде, а и јас заедно со нив. Значи, да не зборуваме многу, пошто никој ништо не знае што прави овде, одиме со нашите полуфиналисти. Ајде, раштимовани! Рафаел Фейсо. Ајде, добро дојде во полуфинале. Како си? Добро. Не си подготвен? Не. Зошто не си подготвен? Зашто што не ја вижбав песната. И? Сега ќе пеам друго нешто. Што ќе пееш? Емил. Да. Така си вика песната? Не, јас сум повторно јас. А, така. Па знам дека не ми е стилот, ама ај ќе се потрудам. А што ти е стилот, имаш те? Стилот? Да. Па да пеам нешто R&B хипко, знаеш. И зошто не се спреми? Така, нема време. А што правиш во меѓувреме? Па на работа. Кај работиш? Во автолакер Лимар Толто. А, стварно? И многу работи имаш? Да. И тако дали, тако дали. Добро, нема. Како бе не ја знаеш песната? Саки, шо ќе прави? Како не ја научи песната са? Ај, уште еднаш. Уште еднаш? Ма да не ја грешиш. Ајде. Немој да ме гледаш така, немој да се наде. И се како сум јас, може долго време схитам, но нема да се залюбам. Премногу добро те знам, дај заврши круг и почни од почето. Гледаво, јас сум повторно јас.
пишам неоправдан. Не си ја научил песната. Башка колата не ми е исполирана. Шо правим се? Ке ти ја дополирам. Ке ја исполираш? Се измори? Не баш. Можеш уште? Зашто да не? Страчаме се, ала, казвам, сагаш. Ке влезеш вака у финале или не? Нема шанси. Да? Нема шанси, а? Не е страшно. До година пак се пријавиш, така? Мефаево. Ако нищо друго, барем облечен си у стил. Така? То ми е имидж. Да, се гледа. Хайде ке се видиме. Чао. Добар е ове, Мефаеле. Добар. Јасмина Трпковска. Добар ден. Добре дојде во полуфинале. Добар вечер, се едно. Како си ми? Супер. Добра. Подготвена? Да. Што ќе ни пееш ти денес? I'm out love от Анастиз. Како е, Јасминче? Добро. Си измори? Да. Ама се запеа, се заигра. Да. Добро беше? Мало вруче, топ. Задоволна? Може в по-добро. Можеш и по-добро, а? Што беше проблемот? Што? Нешто ме нанервира некој пред наставата. Кој те изнервира, кажи? Не можам да кажа. Кој ми ти ме изнервира? Ме го крадам од дунијата. Ти го крадам од дунијата? Да. И? И ништо. Ако влезеш у финале, јас ти ветувам мобила. Добро. Ќе видиме. Дај баше. Ајде, чао. Дамир Ибраимовски. Како си, Дамир? Добар. Добар. Расположен? Да. Глеам, насмеан, спремен, со интересна фризура. Да. Ти пораснала косата? Ага, многу. Да? Ја пушташ? Да. До кај ќе ја пуштиш? До кај што ми беше, не видам. Што повеќе, тоа е добро, така? Да. Што ќе не пиеш, Дамир? Од Металика, Nothing Else Matters. Nothing Else Matters.
from the heart. Forever trusted who we are, and nothing else matters. Never open myself this way. Love is ours, baby, that way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Trust us, sick, and I'm finding you every day for something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. Never care for what they do, never care for what they know. But I know, so close, no matter how far, could be much more from the heart. Forever trusted who we are, and nothing else matters. Never open myself this way. Love is ours, baby, that way. All these words I don't just say, and nothing else matters. Never care for what they do, never care for what they know. Амирка, весел си? Не баш. Не баш? Што фалеше? Нищо. А? Не беше. На референт мало нещо. Добро, нормално е, треба и сте тие моменти. Мало треба. Жири комисија, жив бенд публика. Да. А вака задоволен си генерално? Обща? Добро, супер. Можеш и по-добро. Да. Кажи ми една, кратко. Дали мислиш дека можеш да гледаш цяло финале? Не знам. Не знам. Не знам другите, може има лупубо, што пеја не знам. Добро, ке видиме, не е важно, така? Да. Биди среќен, биди убав, ке се видиме. Чао. Албрет Имер. Yes. Добре дојде во полуфинале. Како си, Албрет? Па, супер, кажа. Погласно се мазбори малце. Супер си. Супер си? Да. Подготвен гледам, физички изгледаш како што треба за полуфинале, да. Дизайн целиот. Конфигуративно, добро. Што ги пееш? Ја рап. Како? Рапу. А рапу? Не пеам рап. Што ги пееш? Се знае кој рап или ќе се договориме после со бендот? Се погрижа мои тројца другари. Добро. Еден поздрав. Поздрави и слободно. 951 Кемп, Бубе и Ека. Екс. Йо, йо. Јао, јао, јао. Суци, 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 арифметики, критики, дебати.
кебапи, изици, физики, лирики, именки, лимики. Ей, слушай, дако, йо, просто проширени придаки. Пак, стенгови, рангови, рингови, метеори, карики, фулбици, смирчизми, катаклизми, а по некога шифризми, лизни, дизни, шизни. Фраер бидни, фраер бидни, што разбра, си косува браза. Па што си ти, драпер, последен ти прапер, без теми, без рими. Глупи френи, сленгови, йо, йо, ба еден нещо, баре веке цуци. Пукни, не изкача нещо, пукни, се задави, църкни. Немаш веке зборови, се изгуби, не мисли, тая, кой сум я, што сум яс. Дали дедо Боже ке ми помогне во овој час, од полуфинале, Дарко, да влезам само на финале. Йо, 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 йо. Како си, Алберт? Па, добре, супер. Лаки. Интересна песничка, еј. Да, многу интересна. Утре да ми донесеш текст, да си го имаме за спомен. Важи? Обавезно. Ако ништо, прати го по мејл или по факс. Важи. Има текст? Добро, чуви го, чуви го, чуви го. Ки го взимам сега. Босли. Босли, босли. Ете, так. Задоволен си? Да, ви задоволен. Хоризонтално, вертикално? Да. Машала! Добре текст. И? И ништо се. Сега има шок... збори кои не треба да ги читаш. Добро, има збори кои нема да ги читаме. Кажи ми, во финале ќе влагаме или не? Што мислиш ти? Па сега зависи од жири комисијата, не знам. Лака, што мислиш ти? Ти да се жири комисија, дали би влегол во финале? Па се надевам. Се надеваш. Се надевам. Добро, друже. Супер беше. Баш ми е драго. Биди убав, весел. Ќе видиме. Ајде. Идеме понатаму. Ајде. Марија Спасова, добар ден, односно добро вечер. Добро вечер. Добро вечер во полуфинале. Како си, Марија? Супер. Возбудена? Да. Повеќе сега си возбудена или како што беше на аудицијата? На аудицијата бев повеќе возбудена. Сега си малце посмирена, знаеш дека си полуфиналист. Да. Да. Очекуваш влез во финале? Па да се надеваме. Да. От тоа како ќе испеам сега? Како ќе испееш? Ќе видиме. Вежбано ти е, работено ти е по дома. Па да. Да? Сум пила. Што ќе ни пееш ти? Од Каролина Гучева за нас. Марија? Да. Како си? Супер, одлично.
Задоволна? Задоволна от своят настъп, да. Значи, задоволна. Малко накраят. Добре, не е важно. Във всеки случай 95% да. Задоволна. Така. Да. И, що мислиш ти сега? Те чека финалето или не? Ке видим. Ке видим? Да. Се надеваш? Да. Искрено? Да. Искрено. Биди спокойна, ке видим. Важи? Важи. Баш ми драго, че си задоволна. Ти се видим. Амин. Айде, Мария, чао. Още малко, още малко. Сега зборувај најефтино. За само 6 денари минута и 3 денари SMS. Избери тројца со кои ќе зборуваш по најефтина тарифа и дење и ноќе без претплата. 6 денари минута и 3 денари SMS. Единствено со Мобима. Сега зборувај најефтино. За само 6 денари минута и 3 денари SMS. Избери тројца со кои ќе зборуваш по најефтина тарифа и дење и ноќе без претплата. 6 денари минута и 3 денари SMS. Единствено со Мобима. Адмир Шабани. Добро вечер, добро дојде во полуфинале. Како си, Адмир? Добро. Расположен? Како си, кога ваш? Да. Скромен, расположен, насмеян. Адмир, така некако. Што ги ни бреш ти? От Емил Арсов, јас сум повторно јас. Како, Адмир? Добре. Насмеян? Се разигра, се разтрча? Малце. Малце? Добра. Задоволен? Ептен. Ептен? Значи и повеќе од оно што очекуваш. Така? Да. Добро. И сега вака? А тоа што ти реков приеска. Финале, а? Дефинитивно? 100%. Ти се хладиш сега со некоја? Со тебе да се хладиш. Не, че ми правиш нешто. Ти ми правиш нешто, не ти правам ништо тома работа. Мислам... Не, ништо не ти правам ја. Е, сме се бореле да не си правиме, сега ќе си правиме тома работа. Ајде ќе видиме дали ќе идеме во финале. Че видим. Ако идеме, ќе се видиме. Ако не идеме, ќе се видиме на која друга прилика. Така? Ајде, жив здраве сме. Чао, Адмир. Гоце Петрски,
Здраво. Добре дойде во полуфинале, гот. Како си? Супер. Маичкава? Енерджи? Енерджи. Самртна шарвала, костури? Тоа е. Тоа е филмот последни години на древе. Кажи ми, Гоце, што ќе не пееш ти вечер? Па, од 20 не е киздизлов. Вежбана ти е добра? Добре. Со кого ја вежбаш? Сам си ја вежбав. Сам си ја вежбаш? Да. Со CD или компјутер? Да, со CD. Да, и си пееш? И си пее. Ке ти пречат дечки или не? Не, вопште. Да, да ги поздравиме. Чао. Чао, ајде така. Гоце, така насмејам да те видам и право на сцена. Ајде. Чао. Најдобро што можеш. Known better than to let you go alone. Stand like this, can't make it on my own. Wasting days and sleepless nights. I can't wait to see you again. Mama spent my time waiting on your call. I cannot tell you, baby, my back's against the wall. You by my side to tell me it's alright, 'cause I don't think I can take anymore. Is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is it love or am I dreaming? It must be love, 'cause it's really got a hold on me. Stop the feeling, been this way before. But with you I found the key to open any door. I can feel my love for you growing stronger day by day. I can't wait to see you again, so I can go. Како е го цел? Се умори. Се умори? Ти измори ова, а? А замисли концерт, 25 песни да треба да пееш. Абе сега, прв пат ми е, разбира. Аха. Прв пат на микрофон ја пеам песна, не знам како изгледаше, али не знам се. Окей okay, си е. Ќе каже, жив. Жив, та. Ти задоволен си? Задоволен сум, јас. Наслен, беше го, што да. Малко? Малко таму, кај тоа. So I can hold him, малко беше, али нема врска. Да, нема врска. Имаш некоја прогноза? Не знам. Не знаеш, а? Ке видиме. Ке видиме. И добро е да се надеваме. Да, така, да. Гоце. Важно е да се учествува, сега другото не е. Драго ми е што си весел и насмеан, но остане така. Ајде ке се видиме. Ајде ке се. Чао. Никола Хаджиев. Да. Добро дојде во полуфинале, Никола. Добро дојде. Како си? Добро, најдов. Добро е, мам. Расположен? Па, и така, и така. Зашто и така, и така? Па, од многу чекање се заморив, мам. Стварно? Па, да. Е, па ти, од многу чекање се заморив. Не, па, не, не. Ако си можеш да вежаш. Шала, шала, шала. Шала? Да. Добре. Што ќе ни пееш ти? Па, Ангел си ти од Тоше Прости. Од Тоше Ангел си ти? Добро. Почеток од нај се сеќавам, кога сон ме разбуди, со погледот душа ми отвори, посака миг
да те имам и вечно край ме редам си ти. А кога любов ми подари, на душа белек ми остави. Ангел си ти, я спеям за тебе, ангел си ти, те чувам во себе. Ангел си ти, кой само за мене може да запри време. И ангел си ти, я спеям за тебе, ангел си ти, те чувам во себе. Ангел си ти, кой само за мене може да запри време. Патот по кой сега чекорам, со рози е послан и нема край. А кога я скетче прегрнам, секите две во една се знай. А любовта обична и я сменива посебна. Ти си мојот благослов, кому дадох се во животот мој. Ангел си ти, я спеам за тебе, ангел си ти, те чувам во себе. Ангел си ти, кој само за мене може да запри време. Love is the book and you get the rhythm. Love is the story and you get the teller. Love is the song and you get the singer. You have to know how to live it. Дорош. Добра. Дорош. Мога да даде на англиски на крај. Па малку. Малку, така да шармираш. Морам, да. Добро? Добро ме. Задоволен? Па не е баш најдобро, ама добро. Не е баш најдобро. Не е баш најдобро. И сега што правиме? Ништо. Го бива ли ово за финале? Не знам, ќе докаже жирито. Ти што мислиш? Ако искусен во оваа работа? Може да се прифати. Може да се прифати, а? Да се прогледам и с прстима. Ако има барем 10 урица поарни? Па има се, здравје, другата година. Така ли? Па така. Е, тоа е оптимизан. Ајде, Николце, чао. Рамадан Рустемов. Да. Така беше? Да. Здраво, Рамадан. Добре дојде во полуфинале. Добре, како си ми? Добро. Среден, одспан, да. Најаден, да, напиен? Да, да, да. Сите работи. Сакаш да пееш? Нормално. Што ќе ни пееш? Да, стара македонска песна? Да. Чија си? Да. Поводив? Да. Ослави Димитров? Да. Сакаш да си одиш дома? Очеков да кажеш да, пошто да, да, не. Да, да, и викам, ај да. Не. Добре, но сакаш да пееш, така? Да. Ќе влезеш во финале? Се надевам. Се надеваш? Да. Вежбаш ли? Па почна се разбира. Да, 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 да. Се надевам, да, да, да. Имаш една мала промена, се надевам и послеш да, да. Да. Да, да гледаш, па да тоа ти зборам. Па и да. Како е Рамадан? Добро е. Задоволен? Да, зашто да не?
Защо да не? Да. Грешки имаше? Мислам дека немаше. И прогноза? Дали оди Рамадан во финале? Се надеваме. Мислам да. Мислиш да, а? Да. Защо добро, да не? Ја ти посакувам среќа. Рамадан, чао. Чао, чао. Ако одиш во финале, ќе се видиме. Ако не одиш, ќе се видиме во некоја друга прилика. Лажи? Ајде. Чао. Е, па тоа е тоа, драги мои. Заврши оваа недела на околу 50 на полуфиналисти. Од понеделник во исто време, 18 часот и 50 минути, одиме со новите наши полуфиналисти и потоа треба да избереме 10 финалисти кои треба да одат во главното финале на 12 декември во универзалната сала, каде што ќе избереме само еден и единствен пејач звезда во оваа плей потреба по нова звезда. Во секој случај, бидете убави, наспеани и гласни, ние ќе се видиме повторно на 12 декември. И до тогаш, биди мирен да не ти дојам таму. Ај, чао!